Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, откако ги одбивте барањата за фингерпринт, сега вели, власта сака да спроведе политички наместо статистички процес и излезе со едно тврдење дека пописот е многу добро да се одложи за една година за работите да бидат сѐ како што треба. Ваше размислување околу негово барање? Пописот е статистичка операција и во многу наврати го кажувавме тоа. Нашиот опонент гледа на сето ова како политичка операција и верувам дека и ќе го препознаат и они моментумот дека е важен пописот да се случи во 2021 година, со што дополнително ќе овозможиме раст, економски раст пред сѐ на државата и сите оние придобивки кои што ги овозможува пописот. Верувам дека ќе се најде политички консензус и пописот ќе се спроведе во 2021 година. Во делот на обвинувањата на господинот Мицковски, верувам дека и он ќе излезе од тоа ситно политиканство и секако ќе размислува во насока на добробит на сите граѓани на нашата држава и заеднички ќе придонесе и ќе помогне да се спроведе пописот во 2021 година. Нашиот став, како и во многу изминати пресконференции, многу изминати гостувања на нашиот претседател, беа дека пописот е морален да се случи во оваа 2021 година.